Уште едно издание на Вербалиум, можеби на самиот почеток да ги поздравиме сите оние кои што го поддржуваат нашите драги пријатели и спонзори, а тоа се... Тие кои што не успеавте да ги слушнете, бидејќи официјално поддржувачи пријатели, немаме нови подкаст, но се трудиме јас и овој прекрасен господин Мањо и ова екипа да продолжиме со сите оние актуелни теми, она што би ви интересирало и што би не интересирало и би ја интересирало пошироката јавност, а тоа се актуелните теми кои што се однесуваат на многу области, а во случајов ова мислам дека не прва, ако не се лажам, емисија или прв Вербалиум во кој што зборуваме за спортот и зборуваме за она што е најактуелно, кога стана збор за македонскиот спорт во моментот и македонскиот фудбал, а тоа е оно што се случило со ФК Вардар. И денеска, драги гости, ни се Милорад Миленковски, попознат како Мики, и Аневски Андреа, попознат како Аневски Андреа, или како Ане. Некои го нарекувале во минатото и поинако, но тоа е нешто што се случувало пред многу години. Ке оцираме спомени. Не се рачува тоа. Некои викале по него доста често, ама добро. И тоа се некои минати времења. Меѓутоа, момците од Комити кои што, па не знам, ајде, да не излажам, мислам, нека мој впечаток е на поширока јавност и на скопската јавност е дека Комити се единствените кои што во моментот прават нешто за... Мислам, не дека нема структури кои што се, на пример, денес требаше да биде присутен тука и собственикот Слободан Крстевски, меѓутоа од оправдани или неоправдани причини допорва ќе да знаеме, не е присутен, а имав многу прашања за него, затоа што го гледам доста е актуелен и доста е присутен во разноразни дебатни емисии, емисии на разни теми низ телевизиите, па имав доста прашања да бидам искрен за него, бидејќи сепак е човекот кој што е преземе одговорноста пред колку има години, скоро две години, да практично биде собственик и да раководи, да речем, бидејќи, ајде ти ќе ми го објасни сега тоа. Каква е структурата на Вардар, кој влада е сега со Вардар, што се случува со она акција, со акциите и така натаму. Малку сум збунет од сето на разни информации стигнуваат. Значи, како што спомнавте од почеток, прва константа во цела оваа ситуација е навивачката група Комити Запад и општо навивачите на Вардар. Ја прво сакам да се заблагодарам за тоа што повторно се одзва уште еден медиум, значи како вашиот ценен медиум, за да ја отвори ситуацијата во Вардар и да даде еден поттик за да не издирне решавање. Исто така сакам да се заблагодарам што конечно со Ане ќе се видам тука, значи со Ане приватно не можам да го добивам, па еве сега ваква емисија. Добре, не можам да го добивам приватно, затоа го добивам. Тежок е за добивање. Тежок? Да. Над 70 кила. Да. Па да, 82. 82. 82. Значи, ситуацијата со фудбалскиот клуб Вардар веќе долго време да кажам, на стаклени нозе, никако да се стабилизира. Таман ќе се случи нешто добро, ќе трае известен период, повторно, како куловат карти, све се руши. Значи, тоа е константно во Вардар, така, ние не сме имале, во Вардар не постоело некој долг период, кога ситуацијата била стабилна. Тоа уште може да се каже предходните некои други времења во некоја друга држава, имало некоја константа, значи кога се знаело управен одбор, кога се знаело институции, дека си имаат наследно право, наследни обврски, континуитет имаат институциите, се додека настана овој, да кажам, новиот систем во кој што со промената на власта или на политичката гарнитура се менува комплетно политиката. Значи, сите поаѓаат од оној факти, од она, да кажам, како се почне од мене. Значи, никој не се закачува за континуитетот на предходникот и поради тоа Вардар има проблем. Значи, сите имаат алиби за да кажат дека ние не сме биле предходно, биле друга партија, биле друга гарнитура. Меѓутоа, ние како навивачка група, институциите пред се ги гледаме како во време, некој временски континуитет. И сите оние кои што биле предходници и оние кои што се и оние кои што ќе бидат понатаму, тие се тие кои што го одржуваат тој континуитет и треба меѓусебно да си ги продолжуваат нештата кои што предходникот ги започнал. И тука е проблемот со Вардар, затоа што ние зависиме, да кажам, од тоа, до сега сме замислеле, сега се надеваме дека со овој проект што го почнавме, дека веќе нема да зависиме од тоа која гарнитура го ја владе државата или локалната самоуправа. Значи дека Вардар ќе биде само одржлив тим и ќе функционира и ќе не само што ќе биде само одржлив, туку и ќе генерира профит. Нешто, ние овде често зборуваме на разни културни теми и постои нешто што се вика проектот национален интерес.
Кога стана збор, не само за Вардар, збор, не, или за било кој друг спортски проект, не знам, да, бил порано и Кометал, Гјорджа Петров, не знам, имало достигнување и така натаму, мора Кометал. Меѓутоа, кога стана збор за проект од национален интерес, кој што има долга традиција, може би Вардар е единствен, кој што клуб оформен практично кога таму 1911, практично, се првите корени на на Вардар, или кога бар така се појавува во некој... Да, тој Вардар е Вардар Топана. Вардар тој... Топана, меѓутоа, има некој континуитет, па пре, престана, да. Па потоа се формираат Македонија и победа, па се, па се фузираат и така, натаму, добро имавме ние во таа минатото, еден момент што сега овие, слободно ќе кажам како највечно Вардар, ни го вадат низ носове, други... Мировци. Мировци, да. Да, нели, Вардар, тоа Мировци, и тоа е вистина и нема бегање од тоа. Ја искрено бев во тој момент за... Може би за Испанија на Вардар во втора лига, па да се научиме лекцијата од колку тоа политички да се решава на некаков друг начин или не знам што. Коректно беше и фер. Но ете се случи, тоа беше дозволено, а Вардар остана во прва лига, меѓутоа мислам дека како што сега Вардар западја во оваа криза овие неколку колку ќе 2-3 години сигурно има. Да. Посебно испаѓањето во втора лига и некако тоа тешко враќање назад во прва лига, нема плати, нема средства, долго се зголемува од она што ја го знам. На Вардар и така натаму сметката е блокирана, се нуди некаква помош, ќе дојдем и до тоа како ќе се исплаќат сите тие работи, се некако поврзани со ова ниво на кој што е дојден или ова дереджа на кој што е дојден Вардар, а некако имам чувство дека нити државата, нито една, нити друга партија, нито градот Скопје, сега ќе видиме општините, имате вие некоја акција по општиниве, доста сте присутни таму и имате состаноци деновиве, не го чувствуваат Вардар како проект од национален интерес. А има најдолга традиција, освојувачи на купот, на титовиот куп, 61-а, не сложам, 87-а, знаеме, се, и во една песна се спомнува, 87-а, златно време да се врати, и така натаму, и некако имам чувство дека сите овие структури или не се свесни доволно што значи Вардар, и како јавноста и оние обичната публика го чувствува или некој друг мотив, не знам, да не одиме. Па добро, Вардар е, Вардар за нас е едно исто, значи клубот кој што има историски континуитет, веќе кажав, некој што спомнав веќе повеќе од 100 години. Меѓутоа, не сите го гледаат Вардар така како што го гледаме ние. И можеби тој бренд кој што го изградил Вардар со самото него, од неговото формирање преку фузијата до ден денешен, значи, ние сме го препознале тоа како еден вид на национален символ на Македонија и символ кој што е дел од македонската историја. Меѓутоа, со распаѓањето на поранешната држава, веројатно интересот за фудбалот како се намалува, така и значењето на Вардар почнува да слабе. Вардар има блесоци само кога ќе настапува во Европа. Да кажам за обичните гледачи кои што доаѓаат да го следат фудбалскиот клуб, не за нас кои што сме таму на секој натпревар. И перцепцијата кај луѓето е различна и токму тоа ние што сакаме да го промениме сега, значи да се промени за понатаму. Затоа што Вардар е бренд и кога игра со Саса, и кога игра со Воска, и кога игра со Гостивар, и кога игра со Кожув, не само кога игра со Реал Сосиедад, со Зенит, со Розенбург или со Фенербахче и така натаму. Значи, доколку сите ја сватат таа поента дека на стадион и воопшто се кога одиш на надпревар, идеш да го следиш својот тим, а не идеш поради противничкиот, тогаш ќе почнеме да гледаме успех. И мислам дека сега почнуваме конечно да доаѓаме до таква некоја совест. Значи, се раѓа таа колективна свест кај народот која што е потребна за многу по-други цели и по-високи цели во самата држава. А Вардар, преку Вардар може тоа да се покаже како треба да биде еден модел за решавање на други државни проблеми. Со единство од лево и од десно. Како што спомнавте, ние веќе бевме присутни, најавивме еден вид на трансформација на клубот. Односно Вардар да го прецизираме тоа, значи Вардар и така и така функционира како акционерско друштво. Значи тука немаме трансформација во некој друг облик на управување, тука имаме внатрешно реструктурирање. Односно од Вардар како ДОЕЛ функционира сега со еден собственик, сакаме да биде разнолика структура внатре од повеќе сегменти кои што ќе даваат идеи и ќе учествуваат во управувањето на клубот. Значи сите тие, почнавме со општините, како што спомнавме, ја морам да напоменам дека прво Општина Аеродром се одзва на тој повик, всушност и на нивна иницијатива се случи тоа примопредавање на игралиштото кое што и така му припаѓаше
на Вардар предходно, меѓутоа поради, да кажам, необјасни некои причини, Вардар, управата на Вардар не го одржува тоа игралиште и поради тоа го губи. Тоа, тие се тие ставки во договорот кои што ги имало тогаш, едноставно само треба да го одржуваш игралиштето. Меѓутоа, да не збориме сега, да не се враќаме на тоа, го добивме тоа игралиште, веќе и помине и во Советот. И морам да напоменам дека сум многу благодарен. Ние сме многу благодарни како навивачи на Вардар, дека таа одлука е донесена со акламација. Значи без ни еден глас против. Цела... Да се чудиш. Да, цел зборе. Не, тоа е било важно за... Добива поголема тежина се тоа. Знаеш, дали сплотеност и дали лево, десно, како што секогаш има, нели, на фрлање. Да, и токму таа шароникост и разновидност внатре во клубот, значи од различни провиненции, од различни сегменти и фели на општеството, може да му ја даде таа посебна енергија на Вардар. Значи во Вардар не треба да има опозиција, односно за Вардар не треба да има опозиција и добро е што веќе сме на тој пат. Како што спомнавте, после Аеродром имавме одлична средба со Кисела вода, со Орце Георгиевски роначалникот и со тимот, кај што не идовме на многу срдечен пречек и на многу големо разбирање и визионерство во поглед на како они го гледаат фудбалскиот клуб Вардар. Значи, може да кажеме дека се поклопуваме со визиите за како тоа го гледаме фудбалскиот клуб Вардар. Тие веќе влегуваат во фудбалскиот клуб Вардар со конкретен план, со ребаланс на нивниот буџет. Значи, веќе може Вардар да се надва на оваа тековна година, која што веќе ќе почне како идната натпреварувачка, нели 2023-2024, со 2023 година до крајот на годината веќе треба да помине тој ребаланс, кај што Вардар ќе добие 3 милиони денари вкупно. Следната сезона, следната година, да речеме тој 1% од бруто домашниот производ на општината би бил конкретно на Кисела вода околу 80.000 евра. Има општини кои што имаат многу поголем GDP, да кажам, од оние кои што ги има Кисела вода. Конкретно, вчера бевме во општина Газибаба. Значи, таму се договоривме исто така за овие точки кои што предходно се договоривме со општина Аеродром и општина Кисела вода. Да. И може да кажеме дека и тие стануваат дел од новата структура и новиот лик на фудбалскиот клуб Вардар. Чекай се, тука ги те прекинам. Значи, Вардар во моментов има блокирана сметка. Да. Како ќе се врши исплатата на тие средства или што и да е воднина финансиски, било како, не знам, може некој ќе сака да префрли имот или што и да е терен за тренинзи, бидејќи знаеме каква ситуација во сега. Како ќе функционира тоа? Ова сме го разговарале и јас и Јане. Да. Значи, дали ќе може да функционира како во она формат во кој што е сега или ќе биде потребно Вардар да се трансформира во некаков друг облик? Не, сосема акционерското друштво како облик на функционирање на клубот ги исполнува сите услови за да продолжи така и понатаму. Меѓутоа, начинот на кој што ќе биде финансирањето, тука ќе треба сега, откако ќе заврши да кажам, кампањско и густ распоред на средби со цел драматична промена на ситуацијата во фудбалскиот клуб Вардар, ќе започнеме и со иницијатива, која што веќе односно ја започнавме во управата за јавни приходи, каде што конкретно бараме репрограмирање на долгот. Тоа е многу важно што зборуваме. Да, само управата за јавни приходи штрекува денес. Добро, не за денес, значи има време за зголемување на платите. Не, ова е многу важно што ќе ги поддржи нашето треба. И многу е битно да се објасни како е долгот толку пораснат. Јас прочитав во еден медиум дека од 2,4 пораснат на 4 милиони, сега не знам так. До каде е стасано тоа. Да, долгот само од себе значи расте, бидејќи на во тие затежни камати што се на дневно ниво управа за реални приходи, кои што се отприлика од 0,03%. Исто така, Вардар има долгови кои што се во ПУИК, во јавното предприятие за ступеништвен стамбен и деловен простор. Таму се отприлика околу 200.000 евра, плюс 95.000 евра, кои што веќе има одлука на управниот одбор да ги отпише. Меѓутоа, на влада, никој не дава конкретна информација дали е таа одлука помината. Еве, па еве јавно да ги прашаме дали таа одлука е помината на влада. Бидејќи тогаш ни кажа дека треба да помине на влада во четврток. Помине еден четврток, помине уште еден четврток, па уште еден.
И ни беше кажано дека е таа одлука завршена работа и помината. Меѓутоа, никаде не немаме потврда и се уште тој долг кон кој го гледаме во истата висина како што беше стои. И предходно. Значи, во управата за јавни приходи, сега кој ќе видите, е порасна долгот може би на повеќе од 3 милиони евра. Затоа бараме конкретна акција од државата, односно од управата за јавни приходи, која што бараме прво преку нениот управен одбор. Не знам начинот на кој што функционира управата за јавни приходи, дали имаат управен одбор, дали на кој начин ги носат тие крупни одлуки. Меѓутоа знаеме дека како иде секоја нивна одлука треба да помине на влада. Па затоа е јавно повикуваме и таа одлука нека помине на влада. Одлуката за бришење на каматите на фудбалскиот клуб Вардар. Бидејќи Вардар со ништо не заслужува да му се генерира. Да, не мораме да помогнат оние институции кои што се во себе врв да обстане клубот и да продолжи да функционира нормално. Бидејќи ако не се отпишат, не знам, или дојде до тотална блокада или ликвидација на субјектот, тогаш пак што кој ќе добие тоа? И пак еден национален симбол ќе исчезне. И кои се следните сега, значи, види, не знаеме дали некој ќе добие или не, нели? Пошто ние имаме чувство како многу фактори држава дека се контра нас. Па види, тоа е пишето ки на јавност, секој што е малку повеќе свесен, ни во моментот ние осеќаме така. Дека веќе не знаеме кој. Многу субјекти добиваат помош од разни места, така, во случајот Вардар е она нешто го слушаме сираче, ама зошто? Зошто како си идеш? Зошто останеш? Па еве. Зошто не добиеш? Знаеш, кресвишете пати. Знаеш само една работа. Кога е Вардар јак, добар, ова, она, комити кога прават шоу, сите се комити. Сите го сакаат Вардар. Кога ќе се направи некоја белја, некоја глупост, кога ќе се најде оваква ситуација, некако многу бега, ти го имаш такво да чувство. Да, имам, меѓутоа сега може. Не, ама сега Вардар е во страшна криза, а публиката се враќа. Каква таква на тој стадион во Маджери? Ја веќе бидам искрен ке кажам дека ја со сезони се случувало еднаш двапати да отидам. Еднаш бев на натпревар со Академија Панде пред 4-5 години, си ми го станав и си отидов дома бидејќи беше тажно. Имаше не знам комити бойкотира. Имаше се управата некоја недоразбирање, бе буквално 40 души на градски, на градски. Да не ме имено по ново маку. Не може да нема ново, тоа си нема градски. Така, градски и буквално станам се отидов, бидејќи беше толку мизерно загледање и атмосферата и се. Меѓутоа сега луѓето, што и кај ми го препознаа тоа и се присутни. Бевме сведоци на Сокостивар, беше оно и поколј таму дојдат 5-6 сидеди луѓе, не знам колку, не може мисли, сега имаш се плашат да не паднат трибини. Најистрената публика е. Ама и тие што не оде, свати ја колко е важно сега се, да се на Вардар Зенит во Лига на Европа. Кога се пидува полу... На полу време, да. На полу време, да. Шо правимо? А ние останавме и пола сат постана. Па ние бе сите у Маракана. Ние имаме набавено солидни количини на сок од јачме и останавме да се следим. Па дори запознавме некој од навијачите кои што делува вака прилично горостасно на Зенит. А сега у суштина од држава, за фрканција сега на страна, ја осеќам дека само Вардар може да обедини луѓе, она да речам критична маса, која се размислува малце сама со себе, мислам секој сам размислува, без некој да ти даде сендвич или не знам шо, за да те однесе некаде. Ме разбирате шо зборам, не? Да, само иницијативно. И тука е таа тежина на Вардар. Ја би отворил тука еден друг момент, морам да бидам искрен, мој личен став малку сега да кажам нешто. Ако? Значи, ја првите надпревари кои што ми биле гледани на градски и во добар дел сум бил и некаде крајот на 80-тите, почеток на 90-тите, како клинец, како дете на Запад. Вардар и западната трибина и навивачите добар дел беа и од различни други етнички етницитети. Имаше ситуации во кои што потоа доста од нив ја напуштија, го напуштија стадионов и престанаа да навиваат на Вардар, не ги... Вадеме сега причините, има имаше некои скандирање кои што мене искрено ме беа невкусни, ја никогаш не се согласив со тоа, морам да бидам искрен, и затоа и сум одбивал често да одам, затоа што не се согласував, без разлика што доаѓаат и од други, знаеме и со балисти што се случува и со шверцери и така натаму, значи тоа е некој потик на навреди
верска и на национална основа, не сум можел да го прифатам, иако себе се сметам за навивач на Вардар и сакам да уживам да навивам. Мислам дека Вардар може и треба пак да, да ја врати таа публика назад. Ова е мој впечаток, знаеш. Ја мислам да добием една веќе. Затоа што прво се навивало за Вардар, сите навивали, албанци, турци, сега ајде се потсетиме до 80-тите малку. Така јасно. Види, оваа сега структура што ја води комбити миле подобро знае од мене, пошто е ептен директно внатре. Сметам дека доста од тие работи ги стопира, како да кажам сега. И има промена, држи под контрол. Има промена, тоа се чувствува и однос на организација, не само на тоа. Абсолютно. Мора да признаеме дека мене ми е спектакл ми е се направил. На секоја акција имаш и контрареакција, да не се лажам. Не, не, тоа е јасно. Сега, ако почнеме да направаме кој, како, зашто... Децата и кокошка. Как? Да. Не разбираш. Иначе и тие некои навијачки групи што ги спомна, па не, може ај не 100%, ама 99% од западна трибина излега. Да. Без разлика од која националност. Јас сум чаирчанец, значи роден сум во Чаир, најголи добавите да и јас сум роден во Чаир, ама само и некој што играат фудбал по канцелари, кај Балкан си имам учење на бивање. Да. И научен сум да живеам во некоја таква мултиетничка, да кажам, средина, мешана. Меѓутоа, во тоа време, тоа не беше важно. Слово не можам да кажам, значи јас се сеќавам како реки народ се слева, значи од кај нас кои тргнавме од населба. Значи јас живеев конкретно на Буковарска 11, кула 158. Тоа е веднаш до градинката 11 октомври и можам да кажам, значи во тие некои стари времења, значи сега дека реки народ се слева, од како ќе тргнеме пешки идевме сите на кај градски стадион. По Джон Кенеди, вака се гледа колона, потопано нагоре, па се спуштаме под Француски гробишта и реки, народ гледаш и тука никој не гледаше кој каква националност е кога се работи за Варда, се те го сака. И меѓутоа, одразот, навивачите се одраз на она што представува обштеството. Така. Тоа само што следам да кажам, че дојде подосна демократијата, капитализмот и она, како сега, вечна транзиција и тука отидува многу работи. Деца на транзиција. Ама добро да се подсетиме на овие времења, знаеш, на помлади да им покажеме што значело Вардар кој играл и во втора лига и во Словенска и во прва лига, градски беше полн. Секоја недела се знаеше, секоја недела дека се оди на фудбал. Така беше тоа. Да. Од дома некој, не знам, пренесено. Така. Да. И да се надаваме дека ќе се врати Вардар во прва лига, дека ќе се вратиме на градски следната година, па да можеме и таму да играме, ама сега не знам дали го спомнам моментот, не очекувам во недела. Баража со Скопје. Не, нешто не му се зборува за ова. Тоа е вака напнати, нервозен, возбуден, ама одиме тамо сме во недела, па ќе видиме што ќе биде. Што се очекувањава? Па ние неблагодарно е да кажеме дека очекуваме. Значи не може. Знаеш зошто? Затоа што сопственикот рече во едно интервју дека е Вардар може подобро да остане 3 сезони во втора лига, па за 20 години да го имаме резултатот од колку долгорочно, од колку е. Не знам баш дали е... Абе, добро, тоа е некоја демагогија. Ако зборуваме ние по 10 години, па да чекам што 20. Тоа е некоја демагогија, меѓутоа треба да се образложи зошто би било така, зошто Вардар да остане 3 години во втора лига, плюс. Нема, освен ако некој нема некои информации кои што ние не ги знаеме, или ако има да не ги каже зошто. И која е гаранцијата дека после 20 години ќе бидеш? Да, ја мислам дека е сега моментот, затоа што сега се склопуваат сите коцки, како што кажавме, и паралелно се случува све, и мобилизацијата за овој надпревар, и трансформацијата на клубот. Денеска е ексклузивно ќе ја отвориме, како што кажавме за Општина Газибава, бевме во Општина Карпаш. Со господин Стефча Кимовски се сретнавме, кај што имавме пријатна средба, на некој начин можам комотно да кажам дека тие се согласија да бидат дел од визијата за новиот Вардар, односно да влезат во тој управен одбор со акции кои што ќе им бидат дадени на подарок. Меѓутоа, тие акции ќе носат со себе некои обврски, кога би кажал привилегирани обврски. Значи, покрај тоа што Обштината има обврска, има и привилегија да го финансира клубот. А Општина Карпаш е моментално местото каде што е и седиштето на фудбалскиот клуб Вардар.
Па, е, значи во некои отворени разговори. А тоа треба да е предност, затоа што вообичаено општините така работа, така се ни на територијата, што автоматски би требало да имаш некаква. Да, знаеш, беше најголем проблем до сега. Значи сите, да кажам, се оградуваа според нивната надлежност. Градот Скопје е надлежен и историски и формално правно, од секој аспект градот Скопје е надлежен, меѓутоа тие се вадат на тоа дека немаат согласност од коалициони партнери во советот или не знам да не се најлутат некои други. Општините се вадеа порано, сега кажам, дека на тоа дека фудбалскиот клуб Вардар не е регистриран во нивната општина. Певе денес имавме комплетно спротивен случај, кај што конкретно Вардар е регистриран во Средиштето на Вардар е во општина Карпош, па ги подсетиме и останатите, не само општини, значи да подсетиме јавноста дека имаме ние општини кои што сосема солидна сума финансираат во локалните клубови. Еве, на пример, кон примерот со Македонија, може би. Да, сигурно, Дьорче Петров е финансирал Оштината. Да, Оштина Газибаба е финансирал во ФК Скопје. МЗТ е финансирал од Оштината Аеродром, работничкиот центар. Вардар секогаш бил некако како сираче, како нешто дополнително, како некој терет. Значи, не го гледале Вардар како некое природно богатство кое што треба да си привилегиран да го одржуваш. Тоа е многу чуден феномен, да кажам. А баш сите, ако треба, не треба да отидеме многу далеку, може и да отидеме во некое близко соседство да видат тука како државните структури пред се. Србија може да се види. Па и сите земји околу нашето се, дури и Албанија може да се земе како пример, за тоа како државата се однесува кон собствените спортски здруженија, клубови, фудбалски клубови. Не било кој. Камоли па за некој што се работи за национален бренд. Еве, националниот бренд, националните брендови, да ги земе, сега спомнахме Србија, ајде да избегнеме Србија, да кажеме Хрватска, да кажеме... Која да кажам? Било која да кажеш, нема да погрешиш. Сите држави знаат... Не само на Балканија, тоа е истото, тој глас за Оренджер спадна во четврта лига. Ювентус беше казнат, падна не знам каде. Ја тој глава теме отвориме со што некои други любители на Вардар и навиочи на Вардар. Како тој од големиве брендови во странските држави, како се ги третират едноставно големите клубови или они кои што традиционално носат успеси, луѓе, публика, интерес за фудбал, развој на тие некои младински школи, не знам сега како функционираат други фудбалски колективи, меѓутоа Вардар беше еден таков расладник на времето со, не знам, па јас као мал се обидов да тренирам во Вардар, ме врати Шулинчевски беше тоаш. И ми рече Буцко, каде бе ти? И ја викам, дојдов да тренирам, не си ти за тука. И не ме пушти. Едноставно беше, како ти кажа, престиж беше да се игра во Вардар или да се тренира. Не можеш да се игра да биде. Да, знаеш, и сега дојдов да до ситуација да првиот тим дојде да... Знаеш, е најголемиот феномен тука? Најголемиот феномен, мене ми е баш таа младинско пионерска школа, каде што сите порано паметиме дека беше многу тешко да се влезе, а камо ли па да... Затоа што имаше голема конкуренција, и да кажам, голема академија и врвни стручњаци кои што работеа како во фудбалери пораношни на Вардар, вистински стручњаци фудбалски, кои што знаеа психологијата, како да работат со деца, како да им помогнат во нивниот развој согласно нивното искуство предходно. И Вардар од таков бренд кој што генерира толку многу таленти, значи со кој што застапуваат и во првиот тим и во други тимови, и сега Вардар е сведен на тоа младинско пионерската школа на Вардар да кубери со деца. Значи порано сите што сакаат да играат за Вардар, сега некако Вардар не име прва опција. Ме разбирате, значи тука е многу чуден феномен. И за тоа е пред се крив менеджментот. Значи тоа е катастрофален менеджмент. Значи затоа што во секој фудбалски клуб младинско пионерската школа треба да биде основа на клубот. Затоа што тоа е најефтин начин на развој на клубот. Значи да се пресмета колку треба да се вложи во едно дете, значи откако ќе почне од петлињата да кажам до младинци, додека созрее за првиот тим, ќе видиме дека не е тоа голема инвестиција која што треба секој фудбалски клуб да ја направи, а едно дете да искочи или две од генерација од 30 да кажам, го покрива цел труд на цела академија.
Ме разбират, и дури има, но може да носи профити на, на първият. Тоа се формули на Ајакс, на Барселона и така натаму, кои што имаат младенски школи, кои што константно продуцират играчи и фото. Ние имавме, значи Вардаре имаше да. Не е приказна која што... Кога престана тоа? Тоа престана, ако не се лажам, при некои 3-4 години, мислам, престана. Почна да, да слабе, некако по... Како да тргна работи надоле по тој настав во, во Лига Европа? Така да, го да, кога го достигнавме врвот, да кажам, наместо да се задржиме таму, нагло почна тој пат и се уште не е престана, да кажам. Се уште, се уште се консолидираме, значи да видиме каде е дното, до каде треба, до каде може Вардар да отиде најдоле. И ја мислам дека е веќе ова, таа ситуација од која што не може подоле и дека сега више се одбиваме. Трета лига. Абе не, и тоа е за луѓе, ама... Трета и на четвърта. Све, не значи од аспект на нашата жестина како го бодриме Вардар, туку заради тоа што се губи време и цела една генерација луѓе ја губи само довербата, затоа што луѓето се идентификуваат со Вардар. Кога ќе го видиш ти Вардар на такво дереджа, значи сваќаш што преостанало за сите останати. Да, кога ја така обрем доаѓа на ова ниво, тоа то е што, што за други што за обишни да, смртници. Да, а сите надлежни фактори се однесуваат кога да имаат 100 бренда, такви па кога не е проблем едниот наш. Види, ние сме, ние сме познати по производство на брендови. И почнуваат сите, нели, зашто на миф не на нас, па не сме исти. Па не сме исти. Да, нема тежина. Секако да кажем, под... да, да не се наврат. Не да. Сме исти. Се злопотреба во оној момент на, на тоа дека сме еднакви пред Бога и пред законите, заради тоа што не може едноставно, ние сме еднакви, меѓутоа Вардар, тежината на Вардар и тежината на сите останати клубови заедно на другата страна, да се Вардар повеќе тежи од сите останати клубови заедно, а не поединечно се спреди. Па Вардар е единствено по многу нешто. Прво е прв представник воопшто во било каков Еврокуп од оваков ранг, како, како Лига Европа. Игра на времето до душе, нели? С Филек со Борусија Менхен група играше и Вардар со Бордо, играше со Заботнички, играше со Ливерпул, со Болтон, да, ако не да, се лажам, имаше на преори. Меѓутоа вакви константно има, има дупки временски, па потоа па се повторува тие, меѓутоа шампион на Југославија беше. Има Лига шампиони не беше може помалку важно на времето од колку Вардар кога стана шампион. Тој куп од него паметиме, мислам, не сме биле родени, ама други работи, ај после купови на Македонија лигите не беа некако како ајде, така попатно. Меѓутоа овие се тие моменти што стануваат и не знам кој клуб ги ги повторил или ги доживеал. Да. Воопшто и као бренд Вардар, не зборам и за Ракометов, два пати европски шампион, и така натаму мучи. Види, според мене, Вардар, да, најголем успех во историјата на клубот се води овој резултат со пласман во Лигата на Европа, меѓутоа, ако се земе историјата предходна, ја би кажал дека успехот на Вардар со пласманот во купот на шампиони во Порто, да. 87-ма еднакво официјален тоа е исто како во Лига на шампиони, велики да, Југославија во тоа време има многу висок коефициент и кога таа Југословенска лига од тоа време би се пресликала сега, Југославија би имала 2 до 3 представника во Лигата на шампиони кои што директно би влегувале во таа група да, фаза. Да, значи успехот на Вардар тогаш е, може така може да го имаме за да биде праведно. Меѓутоа во ред ова Лигата пласманот во Лигата на Европа е нешто што во носи комерцијален успех, кој што на клубот му ја полни клубската каса. Тоа е нешто што е позитивно. И сега тука има повторно друг феномен, клубската каса се полни и најнаш повторно празна и Вардар, што спомнува Гача, што вика од 2017 се натруруваме у Лига Европа и веќе 2019 сме шампиони и Вардар тоне. Пази, ние сме зборили, сме зборили баш со Пеци, извини што те прекинавме. Таа година кој игравме Лига Европа, ние мислевме ќе се тепат спонзори да влезат, кои ќе влезат, знаеш таму, ќе тераме. Тоа се случува феноменална работа. Значи тоа не знам дали некаде го има у свет на друго место. Да, тоа е трагедија. Трагедија и сега тука треба се испита, може во некоја подалечна историска перспектива ќе се открие зашто е тоа така. Бидејќи ние добиваме некои информации што што го предизвика тој нагол пат на, на, на Вардар и што не е поврзано со спортот, меѓутоа е поврзано со нешто од што спортот зависи, а тоа е политиката. Okay. Јас сакам да избегнеме таа политика во сите разговори, меѓутоа некако доаѓа неизбежно. Невозможно. Невозможно затоа што... се зависи од... Да, тука, так, тие релаци, так, се, тоа е психологијата, менталитетот на луѓето. Па и спонзорите се да не се лажеме, зависи од одредени политички врски и така натаму. Yeah. Кој со кого е близо, кој каде е на власт.
толку ќе даде тој спонзор, толку нема да даде тој спонзор. Нешто кажеме нешто. Па може да добиете наредба, не да кажеме вака. Затоа си. Нема тоа се јавни теми, ние не кажуваме никакви. Не, не, сакам да кажам пошто се се етикетира. Нешто скриено, јавно, јавно. Тоа ми дека добро нешто е дека е тоа школа. Бидејќи Вардар го доживеа тоа и виде како е да се врзнеш за структура некоја, да биде врзан клубот без навивачите да бидат прашани за тоа и без навивачите да дадат согласност. Значи едноставно Вардар беше вовлечен во некои други приказни кои што не требаше да биде вовлечен. Меѓутоа и тие приказни му донесаа успех. И како навивачи ние не можеме да го занемариме успехот. Меѓутоа импликациите од тој успех доколку се вакви, тогаш ја би го споредил тоа со некоја национална катастрофа. Значи ако е Вардар национален идентитет на Македонија, тогаш ова што му се случило на Вардар е национална катастрофа. И сега таа школа што ја научивме не тера да не зацврсти на некој начин, потврсти сме, по-основодливи сме, по-флексибилни од сите аспекти и сега веќе доаѓаме до некоја логично решение за клубот, дека клубот мора да биде поставен да биде само одржлив на долг рок. Значи, да, таа идеја е дека сега чека, комите влегуваат со 25% од акции, од она што го читам сега поправам, да. може би. Другото како ќе биде тоа? Ќе бидат нудени акции, веќе се, акциите ги како се оставени вака? Вардар има моментално 25.000 акции. Значи, таа, да кажам, основачкиот влог на фудбалскиот клуб Вардар е 25.000 акции. Односно, 35.000 евра беше основачкиот влог во вредност, во централниот регистар, така е заведено. И од тие 25.000 акции, 25% се наши, односно, 6.251 плюс една акција. Останатите акции, 50% ни се дадени на располагање, односно, ние да ги доделуваме на субјекти кои што ние сметаме дека на кои што треба да им се додават. Во таа некоја визија во која што веќе долго време ја имаме односно за фудбалскиот клуб Вардар и знае, многу ми е интересно тоа што веќе е презентирано на раководството. Ова све што го правиме можевме да го стартуваме веднаш со дајањето на новиот собственик, меѓутоа поради некои мистериозни причини логичното решение за клубот актуелниот собственик го одбегнува. Што мене ми е фрапантно нелогично. Јас да сум газда на клуб и да дојде некој, Миле Пекоане, да дојде некој да ми каже, слушай, ја имам план како ти да си го вратиш долгот од 2,5 милиони евра без да вложиш ништо и при тоа Вардар кога ќе застане на нозе ќе биде профитабилен клуб и ќе имаш нешто што има голема вредност. Значи, милионска вредност без да вложиш. Меѓутоа, како да кажам, предприемничкиот дух веројатно не беше на некое највисоко ниво и веројатно се слушале совети од некомпетентни лица. Комотно може тоа да се каже, бидејќи Вардар мора да има одговорност за све што се прави, за све што се правело. Можеме ли не да заклучиме, да предпоставуваме дека можеби намерно се прават некои работи? Па ја знаете како, ако јас, мене мора при секој прашање и одговор треба да прашаме логиката. Значи, ако го имаме решението, презентирано е решението, немаш ништо што да изгубиш доколку го примениш, за твое добро, твое клубот, и ти, како да кажам, го одбегнуваш тоа решение, бегаш како дјаволот крсто, такво решение, и кога ќе го праш запрашаме во приватни разговори, зошто тоа не го послуша тогаш, зошто не послуша едноставно, кога ние мисли, никој не мисли на Вардар подобро од нас. Ние сме со Вардар тука, константа сме цело време од своето раѓање до крајот на својот живот. И зошто не би послушал некој, не би послушал таков бесплатен совет кој што ќе тебе ќе ти донесе личен бенефит? И тоа е прашање кое што треба да го одговори самиот собственик на клубот и се радам дека ќе имате прилика и лично да го прашате. Добро, може да направиме уште едно издание по баражот, кој што се надеваме дека ќе биде позитивен. Да, доколку здравствениот билтен се подобри. Доколку здравствениот билтен и столицата е многу важна. Столицата е многу важна, да. Белат стариве на две столчиња не се седи. Не сме ако зборуваме веќе за столчиња. Добро, тоа е нека друга тема, ќе го повикаме повторно. За жал денеска не е присутен. Сакав да кажам, Какви сценарија предвидувате за Вардар ако поминеме или ако не поминеме, што ќе се случува? Или неблагодарно? Знаете зашто е неблагодарно, од која аспект? Затоа што моментално ние сме Вардар.
Ние нема на кого да се ослониме, да кажеме, нема ни кого да критикуваме. Боре, че ти во едно интервју, не би да дојде документарец, ја овој му пренесот на некој други кој што се фунски работници, дека кој ќе стиме документарец за... Документарец е малце. Торо, може и документарец, сериал да биде, не е тоа проблем. Па династија е проблем. Дали имаш ти играчи кои што доаѓаат цела година без плата. Не знаеме на кој стадион ќе игра Вардар следно околу, дали ги биде тоа. Кај ќе тренира, тоа сините со Кадино беа. Има автобус, таму се појува некои ликови едно време некои ликови спонзорира дури автобуски превоз, ја се бев зачуден од избор на тие лица. Може следната година ќе треба да играш. Не, ако не, чисто ако да информираме јавноста, моментално све што се случува во фудбалскиот клуб Вардар го финансираме ние. Значи не само сега, и откако и пред да почне ова, што да споменеме дека се случува во моментот донаторска акција која што кружи по социјалните мрежи, ја само морам една забелешка да дам дека не можев да донирам од причина што картица. Не прифаќа македонските да платежни картички, мислам дека тоа треба да биде поправено најскоро време, затоа што добар дел од локалниот ќе биде пред баражот. Значи сега на првично за оние уплати од странство, бидејќи и од таму и доаѓа иницијативата од нашиот задграничен округ. Ние имаме се вика комитски задграничен округ. Округ, не комитет. Значи цела, да кажам, европска диаспора го иницира за Вардар, најважното на Вардар, диаспората од Европа го иницираат овој проект и како што гледам веќе има успех, таргетот е не е некој голем 10.000 евра, веќе до половина е стигнато. Па така нешто до проекта не беше. Имаме најави, значи кој што за средства кои ќе бидат уплатени директно, така да кој што нема да се видат на во акција, ми видат се дел од таа акција. Морам да го споменам и Антон Дончевски, уште еднаш, некако во секоја емисија го спомнуваме Чешко Дончо, овој пат сакам да кажам, да го пофалам дека и тој лично донира 1000 австралијски долари. О, не сум го знам. Да. Тоа е многу убав пример, значи, кој што Чешко Дончо на своји 88 години го дава за фудбалскиот клуб, да со личен пример секогаш, не да кажува, бидејќи нашето барање до него беше да пренесе во кејселениците во Австралија. Меѓутоа тоа е малку веќе повлечено до јавноста и не излегува многу со заедницата на македонска во Австралија. 5110. Моментално 5110. Да. На повеќе 51% сме, значи она што му треба на фудбалскиот клуб Вардар процентално веќе го има акцијата GoFundMe. Процентално за што? За управувачки пакет. Не, управувачки пакет, 51%. Како што почнавме сега, ние сме 25% и веќе 4 општини големи влегува, што се 20%, значи 45% од акциите веќе се распределени. Тука имаме фиксни 25% кои што сега актуелни на собственик и кои што вети, и верувам дека јавно ќе истото ќе го каже. И тоа е уште една работа која што е за нас многу важна, јавно дека ќе соопшти. Тоа е пред се за долгот на фудбалскиот клуб Вардар, значи тој сами откажува дека сите оние долгови кои што се настанати на фудбалскиот клуб Вардар од неговото доаѓање, тој лично ги презема. И тоа е според мене добар чекор. Тоа е нешто за пофалба ќе биде. Ја лично ќе сакам да го дочекам тој момент да го каже во студио некаде јас ако сум присутен лично да му аплодирам за такво нешто. Бидејќи ќе биде пример како може тоа се направи во корист на Вардар. Све до сега што се случува. Може ќе поштикне и други луѓе. Тоа е. Ланчоната реакција нас не е многу важна, затоа што со личниот пример нема подобро нешто од личен. Чекай, сега слушам и некој извини, ке да прекинам малку. И приказни за луѓе кои што се има тужено со Вардар, и се некакви долгови, кои што со камати исто достигнува до некакви суми, дека се бара и од нив да се откажат од ваквите долгови, да, па и од каматите. Има листа на доверители, да кажам, Вардар. Се дел од долговите и тоа, нели? Да, видете, знаеш што, најголемиот дел од долгот се е реален долг на фудбалери кои што не земале плата, биле ангажирани, меѓутоа не им била исплатена плата во таа 2018-2019 година и сите ние мора од нешто да живееме. Ние не можеме да критикуваме тие кои што работеле за плата. Меѓутоа има некои други фудбалски имиња кои што според мене е нереално да стојат на таа листа и најреално ќе бидат тие, токму тие да бидат некои фудбалски легенди, да не ги именам, ќе треба да бидат пример како тоа треба да се изведе, значи како сите заедно треба да застанеме во одбрана на Вардар со личен пример. Се надам дека во брзо време конкретно ќе имаме такви, веќе имаме најави за
за такво нещо и еве ќе оставиме времето да покаже. Да, да почне да се одбрзда. Да. Не сакаме да ги форсираме, бидејќи тоа е нешто одлука која што треба да донесат лично тие самите. Треба да совеста да им проработи, да се запрашаат себе си дали тие средства ги заработиле тие. Не зборувам за фудбалерите, фудбалерите го дале своето на теренот, имале подпишано договори. Дискутабилно е тоа дали воопшто газата требал да подпиша договори доколку не би немал можност да ги плати. Го задолжил клубот пред да си иде. Тоа е дискутабилен дел и тука треба државата да создаде некој механизам заштитен да не може да се злоупотребува таквите национални брендови спортски. Значи тоа знаеш како пластично дава. Ја влегувам во фудбалски клуб без пари. Клубот е бренд. И ја клубот го задолжувам, бидејќи самиот клуб е бренд. А потоа си замирам. И потоа си идам и никому ништо. Као јас бенд, чао пријатно. Као ја бев тука само на направљање. Е, токму тоа е оно што се случува моментално со активни собственики и кое што мора да се сврти карта, мора да се свртат работите. Драматично мора да се свртат за да за многу луѓе да си го исперат својот образ. Вклучително и активниот собственик. Викаш дека има личности со образ во оваа држава останат? Мислам, не зборувам за нас обични смртници, овие што се на функции директори, не знам, знаете, разноразни политичари. Знаеш, ја мислам, знаеш тоа, дека секогаш треба да правиме да кажам од личниот пример. Значи, ако јас се осеќам со таков интегритет и кредибилитет да настапам на тој начин, зошто да не очекувам дека и другите треба. Значи, треба да ги поставиме работите на вистинско место и согласно вистинскиот систем на вредности. А не да се прилагодуваме... Тема на која што можеме да... Затоа што гледаме што се слуша обшто, не е тоа само во спорта. Тоа е во културата, тоа е во образование. Ама тоа е одраз на обществените прилики, кој што кажа. Е, варда ли да биде пример за тоа како може да се среди на состојба и на бистинскиот начин и на правилен начин и како може да продолжи да работи онака како што треба, правилно и честно и... Е, тоа не е само. Може обичниот човек да поведе. Ние сме обични луѓе. Не сме на функција. Нема ние кјар ја и мило тоа што го правим. Немаме. Тоа е, знаеш како ретко кој ќе поверува во такво нешто. Како може ќе таа легенда, таа легенда доминира знаеш бе, што имаш ти од ова? Или што ќе кажам мој сосед се да не го мене, англиси ти за тебе. Абе, како така, чеке се, правиме нешто за сите? Не, јасно. За... Тоа е општиот дискурс, значи тоа е тема која што ако ја отвориме, да, нема крај, меѓутоа со повторно со собствени дела можеме да свртиме ситуацијата да биде во полза на, на вистинските вредности. Значи, Вардар може да биде тој модел како со решението на Вардар да се постави стандард за решавање на клубните обштествено-политички прашања. Не само спортските прашања. Бидејќи со обштеството, кога ќе биде обединето за една работа, значи може многу работа да направи. Ја тврдам дека доколку го достигнеме тоа ниво на кое што се надеваме на обштествена сплотеност, решението за долгот на Вардар ќе биде банална работа. Значи со одлука на влада ќе се избрише тој дол. Беше, бе, наравно, тоа е нешто што... Многу битки изгуби. Не сме да го изгуби Вардар. Може една од последните битки е ова. Не знам кој колку е свесен од држава. И тоа за сите кои што живеат? Не се шалам. Најсериозен сум. Може малце мотивно вака звучам. Ова е една од последните битки. Кога велиме ние дека сме последниот бравник на македонштината или бастион на македонштината, тоа не е фраза некоја излитена која што само ја кажуваме, туку тоа е нешто кое што другите ние го даваат како етикет, како епитет да кажаме, да не е етикета. Така, значи, доколку другите ја препознаваат нашата искрена енергија и во обштеството се препознава таа искрена енергија, зашто ја не се искористи во позитивна цел? Значи, зашто да не бидеме горди на некој заеднички успех? Да, реално да почувствуваме победа. Значи, на овој народ му е потребна победа. Точно. Многу сме, како да кажам, многу отстапуваме непотребно и тоа се одразува на менталниот склоп на луѓето. Mm-hmm. Значи, луѓето не сваќаат дека со вакво потиснување на луѓето, они бришат цела една генерација. Значи, таа генерација ја прават небитна, ја прават како фрустрирана. И таа генерација која што е фрустрирана, значи, какви деца, какви покаѓаја. Таа генерација се заминува некаде во некој да. Функционални обштества. Па ја тие што се заминуваат, не може да ги категоризираме у таа генерација, затоа што го нашле својот спас. Меѓутоа, ние што сме тука, што правиме? Така, значи, ние сме тука и решени сме да се бориме. Немаме што да изгубиме, значи, више не може ништо да не уплашат. Што сакаат нека направат, ние сме тука. Иако мора да признаеме една работа, и дека комитика кој наведачка група, низ минатото имале
поделби, се, не знам, расчленување на разни групи, тоа што тргнуваше, не знам, почеток на 90-те години, па беше одредена фракција припојувана, мислам, припојувана. Беше плазувана со одредена политичка гарнитура, друга со друга политичка гарнитура, некои завршија и како пратеници, и како функционери, и од една оваја друга страна, значи, и кај комити тоа го имаше, сега се приметува некаква, се забележува некаква... Дистанцирање. Не, сега моментално мене ми делува како да делува конечно, како една навечка група, важно... бара, посебно она со железничар што се случи, беше добра пример. Не знам, многу е важно кажа, што сите тие работи, што ги кажа, се решени во рамките на јачката. Така завршувам. И ја, знаеш, како што го гледам тоа, како еден природен пат на раст на една организација. Значи, секоја организација со незиното формирање со одредени идеали. Меѓутоа, еволуира со годините. Ние сме, ти во масата на народ и организација сме, не само навивачка група и издружение, организација која што функционира веќе 36 години. Ја не знам колку организации од таков тип постојат во државата кои што реално функционираат. На хартија имаме многу. Меѓутоа, кои што реално функционираат и кои што имаат реална структура, хиерархија, идеологија. Значи, све оно што треба да има една организација, имаат комити. Има зошто да постојат, има суштина на постојањето. И таа се надградува, значи, со самата еволуција и развој на навивачката група, се повеќе го препознаваме местото и во нашето општество. Веќе не е ни прашање дали сме ние потребни на општеството и Вардар. Затоа што тоа е јасно дека сме потребни. Ако нема никој друг да го прави тоа што ние го правиме, а треба некој да го прави, ова што ќе биде држава? Што држава ќе биде ова? Значи сите ќе бидат замолчени, никој нема за ништо да се буни, ќе се чутат, ќе се свиркаат, а државата кај ќе оди? Да, за жал, таа атмосфера некако последни години општо зборам меѓу народот преовладува дека доке не се реагира ни на раст на цени, ни на инфлација, ни на политички одлуки, ни на покачување на 78%. Дорека од друга страна, овакви колективи кубурат и се плашаме дали ќе продолжат да живеат и да функционираат или не. Знаеш што, ние сме тренирани како држава. Извини, значи ние сме тренирани. Значи врз нас се случуваат обштествени експерименти и константно сме изложени на притисок из нашето функционирање од наш цело време, откако памтиме за себе. Ностоп се нешто кај нас се случува, некоја тензија, нешто, како све да виси у воздух, како цело време, утре може како да настане војна. Све е нормално, разбираш, нема систем на вредности кој што е поставен на вистинско место. Го нема, да. Баш тоа, системот на вредности е тотално изместен и ние сакаме тој систем на вредности да го вратиме. Значи, ние имаме многу поголема обштествена улога отколку што таа за функционирање на една навивачка група. Меѓутоа, ако да не ја шириме многу темата ни со политика, ја би сакал конкретно да се фокусираме на некои настани кои што нас не се важни, пред се баражот во недела. Значи, тоа ни е фокус, главен и главна тема. Е, тоа сакам сега да ви прашам нешто. Зошто е Кавадарци уреден за место за... Интересно прашање. Кажам вака, лови... Како дојде до тоа? Прво вака. Прва опција секогаш е градски стадион. Меѓутоа градски стадион се реновира. Значи, во наредните еден месец сигурно, во јуни до јуни месец сигурно ќе се реновира за настапите во квалификациите, репрезентацијата за европско. Так. И после, како втора опција во ФФМ, теренот со две трибини. Веќе тука има некои прописи и услови, што за еден надпревар да исполни услови за да се одржи бараш надпревар или финале на куп на Македонија, треба да има барем две трибини. Во Скопје има три или четири такви обекти. Стадион, четири. И плюс двете екипи. Градски стадион, стадионот на Чаер, ФФМ и Ѓорче. А сега Чаер би било супер. У Чаер е интересно, значи Чаер е со две трибини. Ако више не носат во Кавадарци, каде што исто така го поставиле на преворот од највисока... Ние би прифатили на старата трибина да бидеме у Чаер, не бора на нова. Все исто ми. Все едно ми. Значи, еве, ама еве, веќе денеска се одржа таа средба во ФФМ, каде што е дефинирано и дефинитивно ќе се игра во Кавадарци. Меѓутоа, на преворот е многу интересно, е прогласен од највисок ризик. Па ако више не е највисок ризик, зашто у Чаер не игра? Не, чекай.
Со Скопје. Ако е дат пример на Скопје, физик. Да, да, да. Што ја тоа викам со Скопје. А, еве, не, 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 кажа погрешно. Не, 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 со Скопје. Меѓу кого би дошло до суди и само тоа ме интересира. Ај па, некам да, некам да да омаловажам ниеден клуб, меѓутоа мислам дека искрен да бидам, ја тој пишу тоа, ја мислам дека Скопје нема некоја голема. Не, не, Скопје не е. Не, не, група нити нити не е Скопје. Не знам маса луѓе кое што мое мое мислење. Ве, Кавадарци е град каде што е како ние што сме збратиме, да кажам со Шалке, чисто Тетово, Војводи Тетово. Значи тие се збратим, Чкембари се збратиме со Лозари од Кавадарци. Тоа не е некој голем проблем, меѓутоа е повторно постои ризик. Затоа што голема маса на луѓе се префрла од Скопје во Кавадарци за тој натпревар. Според нашите проценки таму треба да има над. Чекај малку. Кој клуб има прогласено натпревар за натпревар висок ризик? Па само. Па што се игра тоа во Кавадарци? Па значи е посебно зборам, прашате на друго место. Првиот одговор беше градски стадион отпаѓа, второ ние ги направивме стадионите ускопи. Чајер да кажеме, они не го ставиле воопшто како опција. А но е воопшто. Да, ФФМ го ставија како опција, меѓутоа оправданието е дека еден ден претходно се игра финалето на купот на 20-ти се игра финалот на купот токму во тоа на тој терен во ФФМ и требата веројатно ќе биде уништено и нема да може следниот ден да се опорави, значи да може да се одигра таков надпревар. И останува Дьорче Петров и Кавадарци. Па Дьорче Петров, што му фали во Дьорче Петров? Не знам зашто Кавадарци. Дьорче Петров играат, ако не се лажам, кој ден претходно нешто. Што игра? Не знам денеска прочитав, значи имаат во сабота некој надпревар. Не знам. А па може и финалето на купот. Е, така нешто. Они играат во ФФМ. Во ФФМ. Или полуфинале, како му дојде? Не знам. Не, финалето во ФФМ. А така, не, а не на стадион на Ѓорче, ништо не разбирам. Стадионот на Ѓорче има предвидено настап на женски фудбалски тимови, меѓутоа според категоријата на натпреварување и според значајот, значи бидејќи Вардар игра и се знае дека ќе има огромна навивачка армија која ќе застане позади оваков еден натпревар, барашно натпревар на Вардар. Значи треба, ја не може се сеќа, ја сум бил многу, значи Вардар Трепча од 1979 година е натпревар кој што е репер за овој денесен што ќе биде, бидејќи со тој натпревар се случува таква експлозија и еуфорија во Скопје и ето беше многу мало на се осеќа тој мирис и сега, знаеш се осеќа, се осеќа. Само да се надополнам на Мира нешто. Пошто Пеца праша зошто таму? И се една работа е интересна. ФФМ знае Вардар во каква финансиска ситуација е, колку сме. И мисламе, ваш со Миле зборевме, Миле ми го кажа тој податок, дополнителни трошоци само ни се прават со ова играње во Кавадарци, кои не се мали. Па и двата клуба се скупи, прво помалку логично не може да биде. Да. А мора да издржи. А види, знаеш што е интересно? Ние моментално, еве сме во некоја акција, и јавно, повторно ќе кажам јавно, дека 1 милион денари играчите ќе добијат пред варажот на преварот за на фудбалскиот клуб Вардар со Скопје во Кавадарци и тие се средства во соработка со Обштината Киселовода како првиот контингент, односно првиот милион од трите, 3 милиона кои што ги обезбедуваат како буџет за тековната сезона, односно за тековната година, тоа спаѓа и почетокот на следната сезона до усвојањето на новиот буџет во декември, веројатно. И сега ние собираме средства и знаеме што значи да се собере 1 милион денари. И сега ние 1 милион денари повторно ќе треба да најдеме начин да ги собереме, меѓутоа да ги искористиме за превоз, за билети, за едно гостување на, да кажам, една армија. Имаш и така, значи, билети има ли воопшто? Има денеска информација дека Вардар ќе добие, по двата тима ќе добијат по 50 билети и останатите ќе бидат пуштени на платформата Мака Тикетс. Меѓутоа Вардар јавно повикуваме да резервира 2000 билети за најувачите на Вардар, бидејќи тоа е нашата проценка на сите оние кои што ќе отидат во недела во Кавадарци. Заради тоа би мало бре. Па, со оглед на капацитетот на стадионот, тој стадион според капацитетот собира околу 2500. Па, свирено, сега се сидив тамо, баш и Лозарев. Во стадионче, ние нямаме проблем да се игра у Кавадарци, значи да не бидеме погрешно разбрани. Тој е лово, значи лова опција е меѓутоа да играме. Чекай, со Паѓе и со Вардар тиквеш ракометниот надбор. Кога се случува тој во сабота? Истиот време се игра у недела, у пет. Меѓутоа, верувам дека ќе се игра во сабота, 100% сум сигурен. Значи дека ќе се игра во сабота и фокусот ќе го насочат. Вака, идејата е, за неја настане некој студир
да кажам, помеѓу вечните ривали, ќе се случи Пелстер својот фокус, ракометниот клуб да го има на надпревар во Охрид, кој што ќе го игра за одбрав за конечно да освоја таа нека таа титула после 18 години, значи а не бил мал што се вика кога последен пат да освоја, ама не нема толку проблем. Тоа е интересно што ние еве ја не верувам, ние немаме проблем ние да освојат титулата. Не апсолутно. Значи апсолутно немаме проблем, особено знаејќи какви придобивки од тоа оваа година би имала и Македонија. Затоа што ја мислам дека не ја освоија па што титула. Не ја освоија, се уште ама има дека, не мислам дека некој ми ја даде. Не ќе играат. Тоа е мој епизодот, така кажам личен. Поерен надпрвар кој што беше врзани со 50 стварни. Не можам да навлезам на тоа, да не навлегуваме на тоа, меѓутоа импликациите... Тоа е обшта е цеја ваква јавна тајна. Не, знаеш, импликациите од поразот на Вардар, од Алка Литва, потоа од Пелистар, укажуваат на тоа дека со настапот на со шампионската титула на Пелистер, македонски клуб ќе се надпреварува во Лигата на шампионите. Да. Нешто што Вард лани беше избегнато. Вардар стана лани шампион, меѓутоа не само тоа, него не го зема местото него македонски клуб. Не дозволува словенски, целе пиво. Да, во тој смисол не дозволува друг клуб. Во тој смисол има позитивен аспект. Само тоа, сам тоа не далеко тоа дека заради тоа се случил тој резултат, меѓутоа тоа се импликациите. Крајниот епилог е дека Македонија ќе има бенефит од тоа. Што е од аспект на наивач на Вардар, никако не е во ред. Значи не е возможно тоа воопшто да се го прифати. Меѓутоа како македонец ќе го проголтам. Ќе го проголтаме. Така. Тешко, ама. Не имаме готната сега. Види, мене само друго ме боли кога го нападна тој униформираниот. Дали беше по пропис? Талевски, дали беше ударот, дали беше по пропис? Да, имаш и такви, дали? Има прописи за ова нешто? Па, нешто, преку тројца не се утирало. Да, нешто и така. Како може навивачи да аплаудираат и да се радуваат на тоа? Тоа не ми јасно само. Страво. Толку, не коментирам повеќе за тој настан, нешто. Кога го спомнат на више, јас сакам на нешто многу по-сериозно да укажам на сето тоа. Веќе го видавме сите видеото, тој скока со пендра, гудира, Талевски, никој не сваќа зошто, може би имало нека, некој повод, не знам. Ама никако, тотално неодговорно е полицајство, да направи у јавност, баш капа и фатен на камера, гудира, на Македонија. Душмански гудира, душмански, тоа свртен во тил гудира, кај што може да го повреди сериозно. Мене, знаеш што ми е најфрапантно во тоа? Ту и тука се гледа колку ни е нас, да кажам, колку сме ние обштествено одговорни. Значи, реакцијата на колегите негови. Јас само видов една жена, господја полицајка, која што малку беше шокирана од тоа кога го видиме. Се стесна, двајца, ама меѓу да повеќето беа... Имаше човечка реакција. Таа се сврте и кон публиката, тие кога викаат кој што правиш, што дадам, правиш, дадам. Значи, човечка реакција има и од публиката, и од еден член на униформираната полиција. Останатите, да. Значи, не има проблем тоа што овој гудира, нормално е све тирец на Македонија. Мене е тоа многу фрапантно и стварно се чувствувам некомотен многу поради тоа. Замислете некој сега таму да извадеше пиштол. И сега дали ќе реагира он на тоа? Значи сите видоа, дури мене ми позитивна реакција имаше и од Лесија кога голманот на Пелистер. Човечка реакција, тој се фрапираше човекот. Кога виде што прави полицајот. Дојде друга средина, малку се не му се јасни. Словенија, балкански тоа, значи не. Како значи тука треба да се бара Слушај, ќе направиме уште една емисија на тема учеството на полицијата и правилен распоред и учество на истата при големи дерби на превари, а последно ракометните при ракометните дуели како што беше последниот со Пелистер. Мене некои реакции на полицијата баш не ми се јасни. Познаваме многу полицајци кои што совесно и чесно се ја вршат работата, ама некои од овие моменти не ми се јасни, на пример, необезбедување на навечка група со постојање на фотон, влегување гаѓање, па потоа јарат ќотек 15 минути по завршување на надпревар кој нема никој. Маце тоа ми се неболозни работи кои што не можам да ги разберам. Заедно исто која бевме кога надвор не знаеа што. Не, реакцијата е делумно слаба или делува како да луѓето дел од нив не се знаат баш работа. Не се обучили за таков тип на интервенција, а ова беше врв сега со ударот. Но добро, нема проблем, ние немаме проблем со тоа доколку е тоа некој исклучок. Меѓутоа ја тоа што ја го кажав сега, мене ми укажа на тоа дека
они немаат човечка реакција тука. Замислете, значи тука има многу поголем општествен проблем. Како? Заради тоа што сите тука, како фе одговорот на полицајците, зашто не реагираат? Зошто никој не само тоа јавно преносувано на медиуми, тоа го гледат и млада публика и сите како еден човек кој што треба и доволно млади генерација да коментар нели да води ова. И сега немаме ние проблем тоа да биде како исклучок. Значи секое правило има исклучок и исклучокот вела дека само го потврдува правилото, а не го негира. Меѓутоа имаме проблем доколку тој тоа не е исклучок, доколку тоа е генерална појава. Тоа се плашам, судејќи според реакцијата во Охрид на останатите колеги, освен на полицајката која што ќе поздравам, ќе го поздравам и Лесјак и публиката, тие неколку 20-30 кои што се во првиот ред, кои што алармираат што прави човекот. Али не оние што се радува. Тоа е се радуваш, тоа не е новинарски кодекс, попрво. Они кога ги тепаат тука која беше последната утакмица или или било кога. Так, значи, да, имаше увод оваа страна. Новинарските кодекси постојат и ние никогаш нема да се ситиме на такви работи. Извини што ќе те прекирам. Интересно е дали ако не излезеше таа снимка, пошто таа не е снимка од преносот. Тоа е снимано со телефон. Не отиде тоа. Дали воопшто ќе се реагираше, ќе се зборевме сега за тоа или ќе поидеше овако? Само доколку самиот играч веројатно тужил. Ние сме имале многу ситуации во овие години, каде што нели ние сме од црнете и сите тие работи, а не биле баш така работи. Ме разбираш от избора? Да, и сега останува мојот збор против твојот. И сега во ваква ситуација... А не, инако има интервју од пред 30 и кусур години, каде што се уште циркулира по социјални мрежи и по... Ја објаснува не потребната реакција на полицијата, не на надпрвар, не знам, мислам дека бивши Југославија. Не, тој е Софака бе. Да, имаше там, има некоја старата екипа, Винце. Не, мислам, тоа што се направи во Сталевски е стварно, мислам, дно. Немам коментар. Па ние немаме моментов подобар рекоментар. За жал? Не. За жал или за... Не, жал тоа е. А и реакцијата негова мене ми е баш охрабрувачка. Значи тој не покажа никакви знаци на ништо. Значи тоа сериозен удар дело ова. Ја разговарав со некои момци од РК Вардар, викам среќа што не беше еден играч, како беше со бројот... Таму е по-полн играч, мислам дека ќе добиеше друг тен на наставно. Па не, италијски дека ќе имаше соодветна реакција. Не, има таму поизбубни момци, ама добро е, среќа што вака некако остана, па ајде се прослави потоа тета. Ама нема поента во тоа. Сега да ме прашуваме малко се вратиме да го ставиме оваа реакцијата на полицијата на Териниве. Ќе видиме како ќе биде во недела, душе како тоа ќе биде организирано и се надам дека нема да има инциденти, дека ќе биде се како што треба и ќе биде прославена победата на Вардар. Да чукнеме грбо. И сакав да ме прашам нешто во однос на тоа како функционирате како навивачка група, еден мој печаток кој што го добивам последните години, а тоа е дека комити некако порано беа поприсутни во централно градско подрачје, таков печаток имам. И тука ќе забележите и низ Капиштец, и низ Карпош, и низ аеродром, графити со Вардар, со таму некакви посветени графити на полицајците и така натаму. Меѓутоа, во последно време имам впечаток дека доста се шири таа енергија низ околниве населби, приградски, не можам ги наречам приградски, меѓутоа по-далечените, Драчево, не знам, Маджари, Лисиче, али е тоа мој точен печаток или гледам доста регрутирани млади бичка кој што навиват за Вардар. Точно привилегијата да се сака Вардар, може би порано во времето на Ане беше да кажам во тој централен регион, район на градот Скопје, повеќе имаше, да кажам, од тој централен регион, меѓутоа Вардар се сака секада. И нема, ние баш не радува тоа што имаме точно, конкретно ќе ви дам податок, дека ние не со 11, со 12 општини веќе ќе влезат во управниот одбор, се надеваме. Веќе имавме неформален разговор со Зеленикове конкретно, кај што ние идовме на многу топол прием и сигурен сум дека и тие се дел од новиот управен одбор на Вардар, согласно нивната бројност и моќ. Шта е општина во прилика со 3-4 000 граѓани со мал буџет. Меѓутоа, символиката е важна и тоа што сакаме да го кажеме јавно е тоа дека не е важно износот кој е, туку битен е моментот да се покаже тоа обединување. Тој а и кој го ке делува, веројатно ги спонзорира, ќе кажеш, слушай, 12 општини стоят зад проект или градот, не знам, или... Сигурност е тоа. Значи, моментално Вардар е останен сам на себе, на комите е останен.
Ние, колку и дури да се удираме во гради дека можеме тоа да го водиме на долг рок, е тоа голем проблем, доколку сакаме да ги обслужуваме очекувањата на навивачите. Бидејќи не е Вардар само да постои, Вардар треба да испорачува резултати, кои што да, да радува, да ги радува македонците, да го подига моралот во обштеството. И сега имаме една таква прилика, значи, еве, конкретно, ова е едно финале што се случува на, на цел труд кој што сите го, го вложи, особено младите генерации, на кои што е сега терет товарот на, на функционирањето на, на групата оперативно, да кажам, на терен, кои што тие графити кои што ги споменавте, во Скопје немало никогаш толку графити на Вардар како што има сега. Сите краеви на градот, значи мурали, што све не, значи буквално цел град е означен со боите на љубовта. Вардар за нас е љубов. Така да и верувам дека Вардар ќе поттикне и нови генерации. Вардар е клуб на градот. Не, за кој е добро, добро рекол да мислиш клуб на народот, клуб на народот. На народот, ама и на градот, да. И на државата. И на градот. Тоа е. Значи не е бит, народот на Скопје и Македонија. Така, тоа е. Во моје време може биле од тука, мада не биле, верувај, има од Карпуш го. Да. Добро, на времето имаш и од други градови навешки кои значи, што доаѓа. Еве сега има. Почани не знам што. Сега ќе биде прилика да видиме од Битола доаѓа, не така. Да, од Битола. Да, не знаеш кој се од него време. Е тоа е нешто што е конкретно со примерот со нас, е, со Ане. Ја лично го многу оценам, Ане. И, и тоа е модел... Оценам, ама не збори така, кај мислам, дуку знаеш што кај не направиш. Мислат, нема што да мислат, не се секирам. Знаат сите, не е проблем. Значи, тој континуитет, дека ние не се оградуваме од тоа што предходниците нас го, наши го правиле. Не кажуваме како е тоа негово време, кој времето на Ане било. Туку не, ние сме горди и на неговото време, на сите треба да има континуитет, да трае. И тоа е модел кој што треба да постои во државните институции, затоа што нас не интересираат партии, туку не интересираат институции. Ние имаме поголем континуитет од македонските институции. Так. Ние сме формирани во 1987. И ајде во некоја друга прилика можеби ќе кажеме дека имаме удел во и во формирање на некои битни општествени структури во државата. Не мора сега, меѓутоа со факти ќе ви кажаме како имаме како сме основачи на некои битни субјекти во државата. Меѓутоа е сега конкретна прилика во Кавадарци ќе биде прилика да се види колку Вардар е сакан од, од Скопје и од Македонија. Бидејќи имаме најава за присуство на навивачи на Вардар од повеќе градови од Македонија, вклучително и од Кавадарци. Значи Кавадарци, без оглед на тоа што е град кој што е, кој што е фудбалскиот клуб Тиквеш и спортското друштво Тиквеш, кој што се збратимени навивачите со Пелистар, значи градот традиционално има навивачи на Вардар, симпатизери, односно. Значи и Кавадарци не готино и да кажам по цело течење на... Што се случува со она навивачката група Пирин? Пирин, тие се се, кажам, наш... Дали би од Благоевград или од... Да, од Пиринска Македонија се. Да, имаше дури, знаве се сикерам. Да, од комети Пиринца, значи од Петрич, од Благоевград, од Мелник. Тој крај на Пиринска Македонија. Има, значи, една група на луѓе која што и доаѓа на пример. Имаме ние глупа и сега која што беше на Вардар Пелистар на ракометот Бело Брдо. Значи се група од 15-ти на луѓе дојда од Албанија. Најувачи на Вардар. И Вардар е сакан, значи, не само од Скопје, од Македонија, туку и од секаде, од регионот има, кај што живеат македонци. Секаде каде што има македонци, Вардар е сакан. Значи, дури и во далечните Канада, Австралија, Америка. Од тие луѓе таму добива ли Вардар некаква помош? Немам конкретна информација. Па знаете што, ја мислам дека... Затоа што мислам дека сепак тоа се тоа е една диаспора која што може да испорача. Да. Меѓутоа не нема Вардар соодветна организација за тие луѓе од таму да ги привлече се уште. Значи немаме ние некоја голема комуникација тука претходно и општо од Македонија општо нема некоја организација која што функционира. Ја знам постои две организации во Австралија. Постои едната е Светски македонски конгрес и уште една знам заборав како се викаше. Да, меѓутоа еве Светски македонски конгрес па не е толку силен во Австралија колку што е во Канада. Овдека се тоа не ми се допаѓа на пример во диаспората што дури таму немаме единствена организација. Не е една организација која што ги застапува интересите на сите македонци, туку се уваат ривалски организации кои што се конкурираат едни на други. Меѓутоа тоа не е онаа конкуренција која што произведува нешто здраво, туку нездрава конкуренција. Значи си го уништуваш на нездрава основа се формира таа конкуренција и не е на позитивно, не произведува ништо позитивно.
Значи, самите себе си се на некој начин деградираат и се надам дека ќе совеста, дека ќе им порасне на многу повисоко ниво и ќе сватат дека само сплотени можеме да ги оствариме нашите заеднички цели. Дички, има ли нешто што требаше да прашам, може би не сум се сетил, и а би сакале да кажете? Во пресред на баражот и на... Не, ја чека вака да ти покажам. Е, со овој дрес Варда влегол во втора Југословенска лига, во прва Југословенска лига. Вака случувам дрес од тоа време... Да, и која се шилила бројките. Не, не сакаш да го ставиме на аукција, може би да... Не, не, не. Па ќе помогнеме на Вардар. А е, дека Вардар дека играли со Лига Шампиони. Чекай, само овој момент не ми јасно, зашто е едниот спонзор... Прештампам преку ова што... А, ова е портал. А ова е троф... заплен трофеј, претоставам. А не реков ја. Не, а, што би ја ти кажам? Не виш, ова ја не го знам, за дресот знам. Тука сме биле и до тука. Значи, Вардар секојаш бил горе-дор. За дресот, за овој дрес, беше со тебе што спорахме пред некој ден, така? Некој документара се снимаш за Вардар? Не, тоа пак ќе го споменам, значи... Ова е до моите пријатели кои што се занимаваат со филмската индустрија или со документарната индустрија, а тоа е дека еден мој другар кажа кој е парата ни стотар. Не, добар си. Да не го именувам. Ако е трофе, вика обратно. Да не го именувам. Член на еден бенд рече дека кој сега ќе се напати да направи документарец за Вардар и ово што се случува посебно последна година, дека ќе направи голем успех со него, а Бога ми може да заработи. Па е ова нека отворен апел до неја што се занимава со филмска индустрија, нека помислат малко на оваа тема, затоа што слушај ако што имате тим со најголемите спортски успеси или фудбалски, се натпреварува во втора лига, година да не играат играчите без плата, играат на терен од и натпреварите ги играат од терен на терен од недела до недела, не знаеме каде ќе се игра следниот. Тренираат во, не знам сега дали се моментално на помошното игралиште, во едни услови кои што мене ми се шокантни, морам да признаам. И... Видете, ние треба и дори таму кај што тренира, тоа е една добра волја на локалната самоуправа, на самиот футболски клуб Кадени. И треба да ми се кажа благодари. Да, така е. Јутоа, се знае Вардар што треба да има и каде треба да тренира и под какви услови. Дека нема тоа место грижа, да. Треба да има, да. Ја сакам да напоменам пред крај, не знам дали сме при крај на емисија. При крај сме, да. Да, две работи уште требаше да споменеме. Не, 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 да. Не сме обдолжени. Да не мрекаш се. А не, тоа да ми предизвика сега, пошто отвори со Порто тема, ја сакам на еден куризитет да споменам со Порто. Значи, он ја памти утакмицата со Порто и јас ја памтам. Јас знаеш како ја памтам? Од Чајер кај што живеев на Вуковарска 11, на 7 спрат, стан 24. Погледот мој гледаше кон старите рефлектори на градски стадион. Значи, сега не се гледаат од таму рефлекторите, бидејќи стадионот нели на самиот кров се рефлекторите. Но тоа порано беа како мини Айфелови кули. Посебно ке северно, да. Луѓе си се. Беше незатворено ли чекате со години да знам. Скапите билети со Порто. Се одеше 500 динари. Се одеше, од кај мене тренува со комшије со Скала Метал. Да. Одеа на запад и на исток, бидејќи ме скапски. Та утакмица беше полупразна. Па многу беа скапи карти. Многу беше, тоа беше екстремно скапо. А што некој ќе ти каже приказка, пуна беше, нема да не, пун. Меѓутоа, еве ја не успев да гледам, а меѓутоа стоев надвор и три гола и на секоја шанса се слуша ехото, значи до таа се слушаше ехото, иако е 10.000 имало на стадион, максимум 15.000. Тоа е првата работа за Порто, сакам да кажам уште еден куризитет, значи нашето братство со Ултра с Гелзенкирхен започна во 2004 година по настапот на фудбалскиот клуб Вардар на стадионот во тоа време кој што се викаше Ауф Шалке Арена. После Велтинс Арена, не знам, согласно потребите кога ќе нас се менуваат на линијата, меѓутоа Ауф Шалке Арена беше тогаш. И игравме во второто коло од Интер Тото Купот. Прв надпревар на новиот стадион на Шалке, по надпреварот од купот на односно на Лигата на шампионите финалето кај што игра Порто Монако. Значи, повторно Вардар со Порто се поврзува, так. Да кажам, прв надпревар на Вардар на Шалке, кога се збратимува, е по надпреварот и освоената титула на Порто. Као што знам, Порто победува нешто, така? Мислам, да, така. Е. Значи, победува Порто и тогаш и во 87-ма, како европски шампион, после него Вардар настапува. Ете, има некоја, да кажам, символика. Космичка да. Поврзаност. Да, има и тоа некоја. Хороскоп. Да, тогаш они го отварат тој стадион, Шалке, Вардар, прв пат со Вардар играат. Вие кои Шалке ги спомнат. Исцелител му се смеев на
началника, ше Варда шампион европски, ама он стана Европа. Да, и мене ми се беше после втория път, кога стана Европа. Ние порано, да знаеш, порано цел време викавме, што значи веб, веб се зе за фамилии, Варда Реги Пирин, не? И вика веб, Варда Реги Пирин. Тоа стварно ли скочи после? Мене прв път душе обидуваме. Знаме веб Македонија. Дека втория път ке стане Европа. Ке стане првак, ме обидуваше Кочо фотогалерија Вардар да го... А, Кочо. Вардарова галерија да го поставим. Кој што е најприсутен и вака е најупорен, морам да признам, кога стана збор. Па и за ракометниот надпревар, а посебно за футболскет, таму е, таму е секој, секој надпревар. Па и целата таа гарнитура која што доаѓа, која што е редовна на тие надпревари, секој чест за тие момци и... Да, јас сакам втора работа, прва работа беше тоа, извини вака, морам да ги кажам, пошто тие ми гледам, најважна работа по мене тоа. Значи, фокусот да се стави на, на надпреварот во недела, со тоа што прво, треба да, треба да ги пофалиме целиот фудбалски клуб Варда, значи почнувајќи од економот, до тренерот, до спортскиот директор, до фудбалерите. Па да кажам Коко, да го пофалиме и Коко, да го пофалиме и Бајо, значи економот Бајо. Така да сите за што се издигна на такво високо ниво и они моментално го представуваат Варда токму така како што треба Варда да изгледа. Значи не како со што му е реалната состојба во фудбалскиот клуб Варда, туку они точно достоинствено настапуваат како што треба да настапи клуб кој што се вика фудбалски клуб Варда. И тоа е нешто за што тие треба да бидат наградени и токму заради тоа уште еднаш ќе напоменам дека тоа што им е ветено, тоа што ние им го ветивме, сигурно ќе им биде исполнето и не само тоа е дека ќе дадеме напори и уште повеќе да го добијат она што го заслужат, што го заслужуваат и ќе останеме со нив се дури не, не им се не се задоволи правдата, односно се, секој цент кој што го заработиле да им се исплати. Значи тоа се луѓе кои што мораат да заработуваат за да основаат свои семејства, не е само фудбалот, тие имаат и други животи. Меѓутоа за нас е Вардар во секој дел од животот присутен, меѓу малку сме субјективни во тоа прашање. Тоа е прва работа. И сакам да ги поттикнам да бидат охрабрени за цела ова борба што ја извојувавме заедно на која што веќе сме победници. Значи прашањето не е веќе дали е Вардар победник. Значи нас ни е таргетот да Вардар да триумфира. Не е доволно само да победи, бидејќи за да настане некоја таква, како што вели Ане, значи општествена еуфорија, односно народот да се поттикне на, на некој, за не, да почне да верува во себе, потребна е голема победа. Значи, како да кажам, што е некој голем пресврт, не само во Бурсово, да се дигнеме, затоа што сега сме некако многу летаргични како народ. Да, многу сме некако баш така, немаме само доверба како народ збориме, сега не збориме поединци, секогаш има поединци кои што остануваат. Како народ збориме, општо како народ сме на многу ниско, кажам морално. Морал, ниско морални вредности ниво. Уште една работа која што сакам да ја потенцираме, да повикаме ве заедно со Ане, да ги повикаме сите генерации на вардарци. Значи нова такмица, нова натпревар во Сабаражи, во недела. Е важно да дојдат сите вардарци, не само комите, ние сме стандардни, ние секако ќе бидеме и секако ќе бидеме во нашето најдобро светло, ќе бидеме во голема бројка, значи според она како што нас се нашите планови очекуваме 40 автобуси, бројка на луѓе од 40 автобуси. Тоа е едно гостување кое што во наши прилики е незапамтено, навијачко гостување да зборувам. Значи имале публика која играле тука во Зоградски стадион. Имало во Тето. Публика имало. Не. На пример кој играле Шкендија играла со Милан тука. Играле Тетек со европски купови, така други клубови кои играле имало публика. И поголема бројка на публика. Меѓутоа навивачи како навивачка група во со вакви мотиви за настап, особено како што е Вардар, такво име ја Вардар. Бројка која сака не Да, тоа е бројка голема и се надевам дека сето тоа ќе биде добро изменаджирано таму, нашите намери се искрени и сакаме заедно ова да биде триумфално финале на се она што го правиме цела година. Значи, почнувајќи од најмладите, значи од комитите кои што оперативно го носат на терет фудбалскиот клуб Вардар и од маркетиншки аспект и на со своето присуство на трибините, со све она што го даваме за фудбалскиот клуб Вардар, кој што веќе не е ни навивачко. Значи, ние више да се носуваме како хуманитарна организација во однос на Вардар. Не само тоа, као мене
менеджмент, да речем. И менеджмент, това е плюс. Значи менеджментът е она, кое што много изплива в момент, бидеки ние ги потекнуваме много. Институциите са нашите постъпки и дела. Они, институциите е припознават нашата енергия. И оно што моментално се случва в Вардар е наша изводна идея. Значи за трансформацията на клубот, како да изгледа новиот Вардар е наша идея. Не е тоа произлезено од друг некој модел, па ние да го копираме. Не, нам Вардар не треба да копира. Вардар треба да се биде оригинален, согласно можностите и согласно системот кој што владе, значи согласно приликите. Да. Верувам дека сите ќе се одзват, ќе го препознаат овој повик како повик да се направи едно големо дело и со победа да се поттикне овој народ конечно да почне да верува во себе. Значи и Вардар конечно да дојде до местото кое што го заслужува во општество и особено во првата македонска фудбалска лига. Вардар трагет му е секогаш да биде на врвот. Значи било да е во прва, во втора лига, секогаш Вардар треба да тежне да биде на врвот. Убави зборови и убав мотив да овој натпревар во недела биде посетен од што повеќе луѓе, ја се надам на неколку, барем 5-6 илјади. Ако бидеме добро мотивирани и организирани, тогаш сигурно може да се случи да има и толку. Бидејќи ова е пресвртен, можам да кажам слободно, натпревар кој што ќе видиме, мислам, дај Боже да разговараме за овој кој ќе гледаме емисија после тоа репризата веќе да бидеме влезени во таа Пролига, па да бидеме уште помотивирани, бидејќи тоа би требало да биде пресвртен момент кој што Вардар би требало да го крене, а и ова сето што го правите за пофалба и секоја чест. И уште еден показател или доказ дека на трибините не се присутни само улични хулигани, деликвенти, наркомани, лопови, пијаници и така натаму, туку дека навивачките групи знаат да бидат организирани од интелигентни, способни и работни момци кои што знаат да ги придвижат работите во позитивна насока и во обштествен контекст. Добро ли го кажа Флоен? Да, јас се надам дека веќе со све што го правим, дека стереотипите се веќе уништени, дека не постојат, особено кога се работи за најважното на Вардар, бидејќи со ова што го правиме ние во голема мера ги застапуваме и сите останати навивачи, бидејќи правата на навивачите на Вардар со тоа што ние ќе ги избориме, ќе важат за сите останати. И сакаме тоа нас не ни смета, тоа нас не прави горди, значи кога што фудбалскиот клуб Вардар, ракометниот клуб Вардар од успесите кои што ги остваруваат, бенефит има цела Македонија и ние сакаме од она што од нашата борба сите останати да имаат бенефит без оглед на тоа дали се вклучени во таа борба директно или не. Значи ние секако ќе ја водиме таа борба, нема да правиме компромиси и секогаш со вистината не треба да се прави компромис. Значи секогаш ќе се бориме за вистината и за правдата. А правдата ќе го донесе Вардар таму каде што заслужува. Што треба. Правдата е спора, меѓутоа верувам дека ќе го донесе. А не ти ќе кажеш ли некој резултат? Сакам, прво резултат да ми кажеш Данел. Па не, 2 до 3 голи, те по мене разлика, тоа е скромно. Најскромно што може. Не, прво сакам да кажам дека ја ретко скорич не излагам лака по медиуми. Ова чисто пред се да му се заблагодарам на Миле што ја тера оваа војна, оваа битка. Не е битка, ова е ова се многу битки што ги добро, не тој и уште... Пред селом, и сите други нормално, и како една поддршка, мислам дека ја имаат од сите нас по младите што сме. Исто да ги пофаламе и да им се заблагодарам на оваа нова генерација на комети, која стварно ја дигат на играчката група на едно, може да кажам, доста завидно ниво. За македонски простор мислам дека им е веќе мал. И во недела тоа е. Дори да не ги забравиме сите некои што и не се нови, ги има многу од вашите редови. Да, цела имаме премногу на легенди на Вардаровиот запад кој што тоа мора да се направи. Имаме една песна, ништо само ќе го цитираме текстот. Значи, секе мине, секој од нас тука, ќе се замине од овој свет, но љубовта кон Скопски Вардар нема од тука никогаш да исчезне. После идеше нови генерации и ќе дојдат, повторно ќе бидеш ти на трон, зависници од Вардар ќе те бодрат, повторно ќе бидеш шампион. Тешка е таа песна, таа ми е една од најтешките. Само да допомнам уште една работа, значи јас повторно ќе кажам дека не сме толку важни ние како имиња, име и презиме, туку она што го остварнуваме како дело. Значи ја не сум дојден тука за лична промоција, туку да ги промовирам вредностите кои што заедно ги браниме. И приказната мора да трае, да продолжи, не може да се прекине таа
Знаеш, тоа ни е нас дадено, пренесена таа љубов, па ние ја пренесуваме, па друг ја пренесува. Запад, кога одиш, не знам, на надвора на Барселона, на Шалке, на Дортмунд, кој да е? Не джабе таму дојдеш и гледаш дедо и баба кои што се доаѓаат на тие исти столшиња. Како беше на Фенербахче, мислам дека беа тие двајцата, дедото и бабата кои што починаа најпрвен дедото па бабата. Тоа се пренесува и тоа се традиции и тука со тоа нема. Знаеш, Петце, има нема, нема дилема околу тоа воопшто. Знаеш, сега се е достатно многу, многу такмици се гледаат нели на телевизија на она. И знаеш, сега луѓето, младите генерации поготово има доста голем дел што нели јас сум за, не знам, Барса, јас сум за Челси, јас сум за Ливерпул, навијач, о, не можеш да бидеш навијач. Ти можеш да бидеш симпатизер на тие клубови. Не можеш ти да живееш со клубот у Ливерпул. Или не знам каде, или у Париз. Ме спаѓате што сакам да кажам? Мене сме имале ајти дискусија за ова. Да. Дали можеш да бидеш наречен? Има разлика. Има разлика. Не, зборам за... Вера, за секој има свој некој матичен клуб. Да не се лажеме, во Македонија е така, во Скопјето така, постојано да сите навиваат за плус некој тим, веројатно од Лига на шампиони стичат, затоа што да видиме реално и не за друго. Ама... Да, ама знаеш зашто е тоа така? Моје мислење, затоа што немаме доволно овде ни надпревари, ни такви никои драми. Е, па, да се очукуваме, знаеш што? Добро ме подсети сега да се, да, на ситуација една која што имаше сега. На Вардар Тетакс беа дојдени и Вардар Пелестар, односно, и на Вардар Тетакс и на Вардар Пелестар беа дојдени солидна група на, на бројка на навивачи Ултрасгел во Кетен, на Шалке и Норд Курве, на трибуната. Значи, 47 луѓе беа дојдени. Тоа е сериозна бројка за луѓе кои што остануваат тука неколку дена и треба да се покрива. Да, тоа е машинерија. Тоа е машинерија, мора организација. Ние кои идеме таму организирано. Меѓутоа, она што сакав да го кажам е баш тој момент како ние тука сме блиски со фудбалскиот клуб Вардар и како они тоа го доживуваат кога го гледаат. Значи баш беа тука и од Франс Прес имаше прави интервју и нив им беше исто така чудно како тоа после на преворот Вардар завршува Вардар Тетакс нерешено, двете екипи застануваат, пееме песни заедно и голманот, еве Гача конкретно или другите фудбалери земаат мегафони и ја водат трибината. Да, Гача тоа е гледаат, они го гледаат, тоа е неверојатно имени. После тоа вечерта искачаме некаде, доаѓаат играчи на Вардар со нас, на пример во град некаде во некој клуб. И тоа е за нив таква неформалност и близкост кај нив е не секој дневно. И нив е тоа многу интересно тоа кога гледат и они би сакале, верувам дека многу би сакале тоа да го видат таму, меѓутоа кога ќе дое тоа таму или дали тоа таму ќе дое тука ќе видиш што не име сјајно да. Со резултати во последно време. Тоа е сите три клуба сме дајте така добро се пласира, бараш. Да, да. Шалке уште не е пласиран, таму они висат тешки утакмици имаат. Ќе нешто изгубиш 0-6 Бајерн. Знаеа дека ќе изгубат, ги чуваат силите за преостанатите два надпревари, мислам. Тетка што една победа им треба за да бидат во тој бараш, мислам. Една победа само треба, а тешки утакмици имаат реално. Ќе се надевам дека и они ќе сите три клуба дека ќе ги оствариме за за. Ќе дојдат подобри денови, сигурно. Споменавме дека кој ќе направи документарец за оваа ситуација во која што се наоѓа Вардар, можеби ќе заработи, може ќе добие некој Оскар, меѓутоа тука се споменуваше и некаква монографија поврзана со со Вардар и јубилеите кои што му се случија. Да не ја забораваме минатата година. Да, не ја забораваме, да. Да, требаше лани да се издаде, да. Да, монографијата е по повод 75 години Вардар. И е баш онака... 35 години комети. 35 години комети. Меѓутоа, баш 35 години комети означува точно временскиот период од предходната монографија. Од 87-ма година. Првата монографија од 47-ма до 87-ма. 40 години Вардар е. Да, следнава е како 75 години Вардар, односно е како продолжение од 87-ма. До денешен. Тука има една интересна работа, каде што е баш она фамилијарно дело од татко, од деда на татко, од татко на син, како се пренесува љубовта на Вардар и тоа е во многу, на многу интересен начин. Значи да го споменеме покојниот деда Трајко Стаматовски, кој што беше долгогодишен почесен председател на фудбалскиот клуб Вардар и кој што почина скоро сега, веќе година и нешто, во време на ковид, во време на ковидот. И тоа е многу прочуен по своите Еден од редките што не подржуваше во тоа време во почетоците на комети. Да, по тој аспект Ане може да го каже автентично, а меѓутоа и како лингвист е многу познат во од држава, во општеството. И неговиот син Здравко,
Го продолжува патот и Амане останал, да, во Полска живе, во контакт сме со него. Интересно е дека во таа нова монографија 75 години Вардар, ко автори сме и Ане, да, и јас. Во јас пишам за мал дел. Почетниот дел. Да, Ане е компетентен комплетно да кажува за цела историја на комити, меѓутоа во тој дел кога е основањето на комити е особено компетентен поради тоа што е многу активен во тоа време. И сега повторно се е таа монографија веќе завршена, више уште од лани е завршена, меѓутоа таман да требаше да се пушти одреден тираж, значи да се промовира таа убава монографија, се случува кризата во Вардар повторно. И силите ги насочуваме на различни страни, а не за вакви креативни работи. Значи повеќе се пренасочуваме кон примарни отколку на овие секундарни цели, односно креативни. И сега, значи, можам да апелирам дека еве таа монографија заслужува да биде објавена. Тоа е богатство на држава. Тоа е нешто што останува за навек и првата монографија е нешто преубаво, значи како и корицата и содржината внатре. Колку педантно се забележани сите податоци. Сите податоци како се педантно запишани од наставки, и од резултат, и од статистики, поединечни на играчи, на глумат. Таму има изјавиот играчи од сега, не? Многу монографија и верувам и сигурен сум дека оваа монографија заслужува да биде подеднако добра, ако не и подобра од претходната, и тоа е она. Кривата е да не соби. Кривата. И апелираме да се најде спонзор за една таква, за еден, да се означи еден таков јубилеј, да се овековече еден таков јубилеј кој што ги имаше Вардар. Тоа е 75 години, сега сме веќе една година погасно, меѓутоа никогаш не е касно и мислам дека е точно сега време да се застане цврсто за Вардар. Преку промоција и преку финансирање на издавањето на оваа книга. Апелираме до сите оние кои што се заинтересирани да помогнат на семејството Стаматовски, кое што е исто така многу поврзано со фудбалскиот клуб Вардар и на кое што им се поклонуваме и на Трајко и на Здравко. Така. За крај на оваа емисија, вака најпрво да ви се заблагодарам, може музички да завршим, а? Мислам дека може. Има една песна, најпрво има еден слоган кој што вика како беше, сите сте за Вардар, ама не признавате. Така беше некако ми се чини. Веќе признаваат. Миле, да, признаваат. Миле, Јане, фала ви за ова гостување. Се надам дека господин Слобода Крстевски ќе го донесеме скоро по успехот во него. Ја имам список на прашања за него, ама тоа е. Па добро, слушай, може ги сликнеме да ги поставиме дека стојат во подкастов една минута, па да ги чуваме до недела, од понеделник. Да, од понеделник. Од понеделник. Не, нека помине прво ова се како што треба и во недела да извојуваме победа и Вардар да остане да може да се пренесе во да премине во на елита, иако нешто баш и прва лига не е бог на колку елитна, морам да признам. Не знам, ги гледав сини од прослава на новиот шампион. Сите 50-ти на беа многу среќни таму кои што прославија, ама некако не ми личеше на нешто грандиозно или едно. Ужи круп, фамилијарни круп. Е, може, биле само најблиски тично. Иако тие се предпоставам постојано на трибини. Меѓутоа, еве да завршиме со една песна која што вели вака. Во градот Скопје има само еден круп, кој да стана градо, фарда никој друг. Победа и пораз, ние тука сме, до други грки врата, ние ти пееме, але, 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 напред Вардаре. Тоа е вербани уште едно издание во чест на ФК Вардар, најголемиот спортски македонски бренд кој што се надеваме и веруваме дека ќе се пласира. И се надевам дека следната емисија ќе биде тука како ја Јане ќе засвириме некоја песна. Да. Може, але, але, але.